Деница и за тоа како примарно треба да се селектира отпадот. Колегата од Прилеп Дарко Штарговски разговара на оваа тема, односно како до крајот на годината Прилеп ќе стане единствениот град на Балканот со спроведена примарна селекција на отпадот, преку плановите за изградба на фабрика за секундарна селекција на отпадот, како и набавка на 15.000 корпи и дополнителни 6.000 до текот на оваа година. Комунално предпријатие Комуналец од Прилеп на секое домаќинство во градот му дава по 2 корпи за селекција на отпадот. Едната е со зелена боја каде што се селектира органскиот отпад, а додека другата е со жолта боја каде што се селектира хартијата и пластиката. Во изминатиот период од 2 години во градот се поделени околу 15.000 вакви корпи за селекција на отпадот, или практично е покриена околу 60% од територијата на Прилеп. До крајот на годината од јавното комунално предпријатие велат дека се очекува Прилеп да стане првиот и единствен град не само во Македонија, туку и на Балканот, кој што комплетно ќе има завршено примарната селекција на отпадот. Но повеќе околу овој голем проект ќе ни каже директорот на ова предпријатие, господинот Златко Ристевски. Добро утро, господине Ристевски. Пред неколку недели започнавте една нова инвестиција, односно поделување на нови 3000 корпи за селекција на отпадот во населбите Тризла и Варош. До каде е овој процес? Па, овој проект примарната селекција ние почнаме пред 5 години, беше како пилот проект, меѓутоа сега е реалност, стварност, во пракса спроведена. Точно е, значи имаме преку 15.000 канти до сега пласирано, до нова година рачунам дека ќе стасаме 20.000 канти. Тоа значи некаде сега имаме 60%, 70-80% до нова година и веројатно 2017 ќе заврши целосно примарната селекција. Што добиваме со примарната селекција? Со примарната селекција добиваме неколку цели, значи од една страна го споведуваме законот кој што е пропишан, второ, ги намалуваме трошоците, таа суровина не оди до депонија, меѓутоа таа се селектира, се пакува и се продава. Трето, врз база на тоа се зголемува бројот на вработувањата, кој што реално сами од себе се издржува економски исплатлив проект и на некој начин го продолжуваме веко на траје на депонијата. До сега во овие 5 години ние не однесовме суровина или отпад на депонија околу 60.000 метра кубни, тоа е едно годишно носење на отпад на град Прилеп. Значи сме го продолжиле веко за една година. На некој начин нашето работење, кој беше порано како пилот проект, сега го спроведивме на јавно прометните површини и стамбеното живење со 3 контейнери од 1,1 метар кубен, така имаме 450 зелени острови или пунктови, кај што одат 3 возила истовремено, додека кај индивидуалните граѓани го спроведивме со 2 садови, 120 литарски, водена и сува поставка, каде што едната канта му е гратис, заради нивниот труд при селекцијата, која што таа суровина во таа канта се исплеќа преку на 3-4 години се исплеќа таа канта преку продажбата на таа суровина, додека зелената канта е законска кој што треба да ја обезбеди и ја плаќаат на 24 рати. Преубав проект, го докажеме, кој што и западните земји, кога ќе дојде оде, кога ќе видат како го работиме, се восхитуваат од нашето работење, спроведување на тој проект, многу позитивно е и ја давам препорака да сите градови го применат, го имплементира примарната селекција, која е од една страна законска, од друга страна е многу доходовна, на некој начин ги намалува трошоците на управувањето со отпад. Од друга страна, па, со продажбата на суровината се добива нови приходи кои што еве ние во овие 5 години скоро од продажба на отпад имаме добиено преку пола милион евра. Самата инвестиција до сега не кошта пола милион евра, затворен круг, одржлив круг, прилепчани преку јавното предпријатие докажаа дека може да се спроведи без пари да се даде општината, без пари да даде државата и инвестиција од сметката што ја плаќа. Значи сета оваа инвестиција е од сметката, да знаеме дека Прилеп граѓаните плаќаат една од најмалите сметки во Македонија. Значи еве како едно добро работење без ничија помош, благодарност на вработените со раководството го спроведе, го имплементира овој закон и дадовме пример дека може се ако се сака и ете давам препорака да секој еден град го земи нашиот пример, да го имплементира, тоа е начин за подобро управување со отпад. Како граѓаните го прифати овој проект? Дали кај нив во текот на овие изминати години додека се спроведува, се зголемуваше еколошката свест и совест?
Па на некој начин ние се плашеме кога тргнавме, пошто беа наши инвестиции, значи од сопствените средства. Меѓутоа, како одминуваше времето, тие го прифатија тој проект, сега и го бараат побрзо да го допласираме. Меѓутоа, самиот тој проект, кажав, досега кошта околу пола милион евра, значи самите канти, садови и во јавно-прометните, и стамбеното живење, и кај индивидуалните граѓани. Меѓутоа, све си има граѓаните, ние треба да ги исполним условите кои ги поставиме садовите. Ние во јавно-прометните и стамбеното живење два пати го краваме и еднаш предручек и еднаш посамручек, додека кај граѓаните го краваме еднаш во теку на седмицата, ода таму 2 возила, во јавно-прометни стави ода по 3 возила, еве на некој начин економски одржлив систем. Го докажаа тоа вработените во јавното комунално претпријатие Прилеп. Рековте дека има и одреден профит од целата оваа работа, односно селекцијата на отпадот, но дали сепак тука повеќе станува збор за заработувачка на пари или за заштита на животната средина? Сите ја гледам од другите едукации што сум бил, смета дека во отпадот парите нема во отпадот пари, меѓутоа со подоброто управување на отпадот да се намалат трошоците на сметката што ги плаќа и граѓаните и правните субјекти. Значи во отпадот никош немало пари, меѓутоа со подобро управување на отпадот да се намалат трошоците кои се создаваат. Каде ја продавате таа селектирана суровина? Моментално ние продаваме железо, лимеки, пластика, повеќе типови на пластика, пет амбалажата, ХДП, тврдата пластика, продаваме најлон, продаваме хартија, меѓутоа имаме и одредена и друга суровина која имаме селектирано и не можеме да ја продадеме поради што не е развиена рециклажите центри или таа индустрија во Македонија. И посебно имаме голем проблем со текстилни отпад, индустријата текстилен отпад, Прилеп е познат со текстилната индустрија, че прави проблеми, бараме 2 години пат каде да ја дадеме таа суровина, меѓутоа ако некој направи тако рециклажен центар во Македонија би лесно го продавале. Таа суровина од текстил во Прилеп изнесува меѓу 15 и 20%. До сега, значи 30% го продаваме суровина, така и текстил кој го имаме селектирано, и тука има и тетрапазот, тој е двокомпонентен. Ако успееме уште овие две суровини да му најдеме пат да го некаде го пласираме, некаде Прилеп моментално со приманата селекција че има околу 40% да таа суровина не оди на депонија, него е суровина за народен производ. Кога станува збор за депонијата, пред неколку години јавното комунално претпријатие Комуналец набави линија за секундарна селекција на отпадот. Кога се очекува да биде изградена таа фабрика, односно хала, каде што ќе биде монтирана оваа линија и кога прилепчани може да очекуваат започнување со секундарната, не со примарната селекција? Што се однесува до фабриката за секундарна селекција, ние веќе ја купиме линијата и чекаме, се надаваме за уште 2 до 3 месеци че да заиме сите потребни дозволи за градба. Се надаваме дека од септември би ја почнеме да ја градиме, за 6 месеци да ја изградиме. Тоа е секундарната селекција, тоа е вториот систем на управувањето со отпадот, кој што се надаваме дека преку таа линија ќе ја доселектираме работа уште 40%, ако имаме во примарната 40% и во секундарната 40%, кој што и тој е одржив економски сам за себе систем, одржив оправдан, према нашите претпоставки, че дојдеме Прилеп да вечем крај на 2017 година има примарна селекцијата на отпадот ќе селектира 80%, тоа е висока норма што може и досега не се воскритува за парните земји кои што да представницата и го гледа нашата се воскритува на нашата редовност, организираност. Ние отпадот секој камион го мериме. Од секоја населба, од секоја урбана заедница, од секоја населба, точно знаеме дневно колку отпад ќе добијаме, тоа 10 години го пратиме, имаме центар за обработување на тие податоци, страшни податоци и по волумен, и по тежина, и точно знаеме во септември колку отпад ќе имаме од тие назад и го преку тој центар што дава тие податоци и добро го организираме. Не само што знаеме кај е денеска камион, знаеме точно во кој сат од која урбана заедница ќе ни донесе отпад.
кој што врз база на тој отпад го доселектируваме, го пакуваме и го продаваме на наредните фирми кои го откупува, кој тие па нема проблем, добро спакувана, робата сигурна е, добро е селектирана, нема проблем по натамошната нивна продажба и еве со тие фирми соработуваме страшно добро, 2-3 години без никаков проблем, само го пушта камионо, добро ја пакуваме и никој во тој систем нема никакви проблеми. Страшна соработка со нив, со граѓаните, системо, ја паче кажам, е добар и еве препорака до сите градови, нека дојда, нека вида каков е системот и да го имплементира во своите градови. Колку нови работни места би се отвориле со отворањето на оваа линија за секундарна селекција? Со примарната селекција се вработи околу 60 души кои сами со себе со продажбата на тој отпад и со намалување на трошоците се што не оди робата до самата депонија, се сами од себе се финансира со продажбата на таа суровина. Тука се некаде околу 60 вработувани, меѓутоа со секундарната селекција во кој што додатно имаме трета фаза компостарата, таа е крајната фаза, очекуваме плеб сами со себе да се вработи некаде 250 вработувани, кои сами преку сметката од јавното со сопствени средства да се отворат нови работни места и да во подобро начин на управување на отпад со кој се создава сами работни места, се одржува и економски затворен круг. Да, нема потреба да имаме ни однадно инвестиции, па ни некој да ни даде средства кои што на некој начин економски одржа систем. Сите овие инвестиции се направени без ваше задлужување, без кредити. Да, точно е, точно сметката на граѓаните, така добро го сработија моето раководство и работењето, јас сум захвален, покажа дека ако се сака се може. Ја спомнавте компостарата, дали кое што треба да го преработи оној органски отпад, дали потоа има пласма за тоа ѓубриво кое што би се произвело? Па да, ние тоа веројатно ќе биде неколку категории на органското арско ѓубре што викаме, на некој начин кој што ќе го пласираме. Да, она понеквалитетно веројатно ќе го употребиме за јавно прометните површини во градот кои ги имаме многу. Веројатно ќе го понудиме пошто пример познат по тутуно обработувањето, да ни му го понудиме за многу ефтини пари, може некој и без пари, меѓутоа квалитетниот компост ќе го продаваме на пазарот. Кои се вашите идни проекти освен линијата, секундарна селекција, компостарата? Дали некогаш Прилеп ќе биде град без депонија или таму би никнела некаква централа за биогаз, дали може? Секундарната селекција, линијата во наредните 3-4 години ќе преработи и старата депонија, што значи таа за 4-5 години таа е димenzionирана да во втора и трета смена преработува и старата депонија, што значи таму има суровина која што треба да се преработи, да се продаде, да органско да се преработи во арско ѓубре, на некој начин за 4-5 години ќе ја снеме и ќе нема потреба Прилеп ни некаде да се приклучи, сам ќе се реши проблем, ни да го депонираме, фактички она што Европа го вика нулта отпад, сето да се преработи, да се продаде како суровина за нареден производ. Меѓутоа, понос на продажбите, викаме, во Македонија не е развиена таа рециклажна индустрија, циркуларна економија или зелена технологија. Се надеваме дека во идни на владата преку своји повластници ќе и развие тие, барем за секоја една суровина да има еден откупен центар. Ако со тоа се зголеми тие центри, тоаш многу побрзо ќе влезе јавните предпријатија да го селектира, веќе ќе го има пласмано. Ние имаме моментално проблем со пласмано на текстило. Кажам, некаде 15 до 20% големи проблеми ни прави. Ја на некој начин на тие организации што работат со таа индустријска отпад текстил да се здружат да го решат отпадот текстил, да не го носат кај нас, меѓутоа тие не знам која причина уште нема решение најдено. Ние го имаме проблем, селектирали е на некој начин, меѓутоа имаме проблем, мораме да најдеме патот за текстило, кој што на некој начин многу прави проблеми. По волумен е многу, кој што е опасен да го чуваме, кошта чувањето, али се надевам дека моето раководство во последните 3-4 месеци мора да оди надвор во околните држави да го решава тој проблем, да го пласира или да донесеме некоја индустрија тука што ќе се преработи во некој нареден производ. Еве и за крај рековте дека порачуваат и другите градови да го следат вашиот пример, дали некој дошол тука да види како функционира овој успешен рецепт, оваа успешна приказна? Да, претежно и да ние соработуваме со сите јавни предпријатија, меѓутоа уште нема некој решителност, као пари треба, као некој треба да му додаде однадвор пари, нека седна сите преку сметката со добра организација,
примерот тука е, може се да види, ние тука сме на располагање да се што сака да му покажеме, да го отпочна, да она викаме на поголема решителност му треба, сите може да успее, не е некоја голема филозофија, на еден добар начин може секој град да го справи, со тоа ќе направи голем благодет и за државата, и за градот, и граѓаните да наплаќа голема сметка и управувањето на отпад да биде на повисоко ниво. Ви благодарам.